Вторник, 18 март, кратки вести во 12 часот. Масовно и со силни емоции, охриѓани со силна поддршка за семејствата и должна почит за жртвите од пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. Полна месечина сега свети само за вас. Небото заплака, земјата замолкна, а нашите срца останаа засекогаш со децата што ги зеде судбината. Ова се само дел од пораките испратени од денешниот собир на поддршка што се одржа на градскиот плоштад во Охрид. Средношколци, но и бројни граѓани со палење свеќи, цвеќе и петминутен молк им оддадоа почит на жртвите од пожарот. Одреден е краткотраен притвор од 48 часа на поранешниот министер за економија Крешник Бектеши, на поранешниот директор на Државниот пазарен инспекторат Горан Трајковски и на уште 12 лица осомничени за пожарот во кочанската дискотека Пулс. Судот во Кочани го прифати барањето на обвинителството. Според досегашната истрага на институциите, во дискотеката немало хидрантска мрежа и доволно противпожарни апарати. Во неа противзаконски биле користени пиротехнички материјали, немала ниту легална лиценца за работа и не бил склучен писмен договор меѓу организаторот и групата што настапувала. Денеска треба да започне теренската контрола на регистрираните кабареа, дискотеки и ноќни клубови. Ќе се чешлаат сите документи, лиценци, дозволи за градба и работа. Според регистарот на Министерството за економија, во Охрид се издадени две дозволи за ноќни клубови и кабареа. Премиерот Христијан Мицковски уште еднаш повтори дека ниту еден објект што не ги исполнува според закон минимум техничките услови за работа нема да биде оставен да функционира. Времето денес променливо облачно и студено со провејување на слаб снег. Дува умерен до засилен северен ветер. Максималната температура во Охрид до 5 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.